Струмичките инспекцијски служби во првите 5 дена од месец ноември казниле 16 физички и правни лица кои директно или индиректно го загадувале амбиенталниот воздух. Во контролите биле вклучени општинскиот комунален инспектор со комуналните редари, но и инспекторите за животна средина и патен сообраќај, кои вршеле контрола на законските прописи на согорување на цврсти и течни горива и палење отпад на јавни површини. Градоначалникот Јаневски вели дека загадуваат и домакинствата, но тешко се лоцираат. Различни се причините. Веројатно користење на некои горива кои што не се пропишени, тоа важи и за домакинствата. Тоа сакав и пред малко да ви кажам. Значи, во нашата средина не е лесно да се контролира во домакинствата кои што гори во одредени категории на луѓе со понизок социјален статус, се гори пластика, гуми, прегорено уље. Мислам, ако се констатира таква состојба, се изрекуваат казни. Меѓутоа, согледувајќи ја и социјалната структура на тие фамилии, тешко е и такви луѓе да се казнат, односно и не се во можност да ја платат казната практично. И тоа е еден проблем кој што навистина треба да го размислуваме. Значи, дали и го размислуваме. Значи, со субвенција можеби на тие категории, но предходно со лоцирање на ваквите категории на луѓе. Според општината, комуналниот инспектор има изречено 4 прекршочни санкции откако при надзорот е констатирано палење комунален отпад, чие согорување директно придонесува за загадување на амбиенталниот воздух. Комуналните ридари, како дел од комуналната инспекција, во 10 случаи констатирале прекршување на законот за јавна чистота, при што на 10 физички лица им се изречени мандатни казни. Ваквите моменти траат кратко, најчесто и скоро секогаш се во попладневните вечерни часови, кога обично домакинствата се дома се луѓето, кога се користат со поголем интензитет грејните тела и скоро секогаш редовно во раните утрински часови или почетокот на наредниот ден паѓаат до некои помали вредности, значително помали вредности, дури и до минимални вредности. И пак во тој период, попладне, после 17-18 часот, па до 23 часот, таму некаде се качуваат. Првиот човек на Струмица вели дека загадувањето е во одредени интервали и не е алармантно во оваа општина. Квалитетот на амбиенталниот воздух во Струмица се мери со две мерни станици. Тие се поставени кај Обшта болница и во центарот на градот.